Позитивен, делумно позитивен или извештај со внимателно одбран вординг. Што го разликува овој извештај од оние претходните кои ги испраќаше Европската комисија минатите години? Дел од експертите за Алфа велат дека Европската комисија одсекогаш користела бирократски речник, што остава простор за различни толкувања. Професорот Наумовски вели дека во овој извештај се нотирани позитивни работи, но сепак остануваат дузина области каде што е потребно подобрување. Оваа година, како континуитет на претходните, би рекол, се напоменати потребата за натамошна борба против корупцијата, за окружување на реформските процеси во правосудството, како и реформата на јавната администрација. Во извештајот на комисијата, како позитивен коментар е учеството на сите политички чинители во носењето на реформските процеси. Наумовски вели дека е потребно сите партии да учествуваат во интегрирањето на Македонија во европското семејство. Одговорноста секако е кај сите, но како и секогаш одговорноста е поголема на страната на власта. Потребата за вклучување на сите општествени чинители, вклучително и опозицијата, треба да биде клучна во постигнување на тој консензус за европските интеграции. Настрана забелешките, заканата од бугарското вето е реален проблем. Имајќи ги предвид измешаните пораки што ги добиваме од Бугарија во последниот период, не би бил голем оптимист дека сме на добар пат. Коментирајќи ги проблемите со Бугарија, Наумовски вели дека има шанса да се најде заедничко решение, но само доколку се издвои дневната политика од билатералните прашања во земјите. Во спротивно, не чека ситуација во која Бугарија ќе биде во можност да не блокира на патот за Европската Унија.